Бројот на лицата кои ниту работат, ниту бараат работа се зголемува. Особено загрижувачки е податокот дека ова се случува со најпродуктивната возраст, односно со лицата од 25 до 49 годишна возраст. Оваа состојба се провлекува повеќе години, а се потврдува и со последниот извештај на Државниот завод за статистика. Според извештајот, стапката на неактивно население е 56,9 од сто и таа не враќа за 10 години наназад, во далечната 2008 година. Што да се направи овие луѓе да се извлечат од бесперспективноста и да се мотивираат да работат? Програмите на владата на Република Македонија, така наречена младинска гаранција, која што е насочена кон отварање можности за вработување на младите. Искуствата за анимација на младите за стекнување на работните навики се практицираат и во регионот. Секако дека една од идеите е школско волонтирање. Со тоа уште од мали нозе младите се анимираат и им се поттикнуваат работните навики. Ова во Хрватска засега дава позитивни резултати, но сѐ уште е релевантно рано да се зборува за било каков поголем позитивен ефект. Ова, меѓу другото, се слушна на денешниот одржан регионален форум за кариерно советување на младите во Штип. Целта е да им се помогне на младите, посебно од руралните области, на полесен и побрз начин да се вклучат во пазарот на трудот со стекнување на разноразни работни вештини, за како би ја обезбедиле својата животна егзистенција. Инаку, организатор на настанот е Националната македонска мрежа за рурален развој, а финансиран од фондовите на Европската Унија.